Почнува утре вечер на 16 декември, а ќе трае до 10 јануари, од кои ќе има пауза од некои пет дена околу новогодишните и божиќните празници и предвидено е финалето да биде на 10 јануари. Тоа значи веднаш по Божиќ. Веднаш по Божиќ, да. Ќе има учество на екипи од Кавадарци, позната екипа Црна река, ќе имаме четири екипи од Скопје, две екипи ќе имаме од Велес. Играчите се доста познати на луѓето и на спортската јавност. На спортската јавност, но знаете како на секој турнир не настапуваат под исто име, се зависи во делот кој ги спонзорира и под кое име ќе настапат истите. Инаку, како дел од организацијата, заедно со Драган Мишевски и Христијан Делевски, овој пат заедно застанавме зад овој турнир и, како што кажав и самиот јас. Значи, целата ситуација е да го вратиме ова што го немаше во изминатите години, да го вратиме спортскиот дух во градот. Ноќниот турнир во футсал е доста квалитетен спорт, кој за мене е голем предизвик да бидам дел од организацијата на вакво нешто. Можам да ви го тврдам тоа, пошто самите учесници, самите гледачи на турнирот покажа и докажа каков турнир се организира во Струмица. Така. Добро. Можам да ви кажам дека од 24 екипи, дури 12, може и 13 екипи се конкретно од Струмица и од Струмичкиот регион. Еве, на пример, што ми остави на мене впечаток, екипа од летниот турнир, Борусија, која се натпреварува, млади дечки кои исто така тренираат и се натпреваруваат во македонските лиги од редовите на Академија Пандев. Даваме прилика на екипи и ставаме значење на нашите екипи, точно конкретно и тука од Струмица, но интересот за овој турнир дојде и од други екипи во државата, кои што мораме да ги се почитуваме и да ги внесеме во натпреварувањето.